предновогодишен фестивал, ќе трае четири дена. Изузетно ми е чест да бидам во друштво со моите колеги, као што се Нокаут, Супер Хикс, Day Off, не знам, за да тоа на крај кулминира со Прљаво казалиште. Фантастична програма за оваа година, долги години не сме имале вака квалитетна програма. Јас ништо друго не ми преостанува, него да ги поканам сите граѓани на град Скопје, оние кои што сметаат дека има нешто интересно овдека, да дојдат да не посетат, а и за оние кои што сметаат дека е подобро да седат дома, нека дојдат, ќе видат. Програмата е фантастична, ќе има за секого по нешто. Што да ви кажам, више се исплати да се остане у Скопје овие четири дена, затоа што ќе има добра, добра урбана програма. Целата бендовска сцена од Македонија е тука собрана на едно место и честитам на Општина Центар на ваков избор. Драго ни е што сме пред се дело од оваа програма и драго ни е што сме баш во Скопје, што не сме надвор од Скопје. Значи, ќе има чест оние што ќе бидат тука присутни да чујат и неколку нови изведби од Нокаут што ќе бидат, значи, застапени песни на новиот албум. Во 2014 година, мислам дека ќе си поминеме сите убаво, повеќето од песните ги знаат, така што ги поканувам сите да дојдат овде, барем од Општина Центар, и да се забавуваме. Прво ми е многу мило што добивме понуда од Општина Центар да настапуваме тука, посебно на еден од, да кажам, најубавите плоштади у Центаров. Се надам дека ќе има доста публика и дека ќе има добра журка. Ние, као и нашите колеги, ќе настапуваме со жив бенд и, нели, ќе има доста интересни моменти, топло вино и сите тие работи, така да нека повелат.